Без многу еуфорија, Хонда ја претстави 11-тата генерација на Акорд. На прв поглед, без многу измени, што може да се толкува како почитување на правилото дека коњот што победува не се менува. Суштински е задржан изгледот на претходникот, сега со малку поостри, па дури и поконзервативни линии. Таа одава впечаток дека со оваа лимузина Хонда цели кон постари купувачи, бидејќи помладите се преориентираат кон кросоверите и електричните модели. Не се променија ниту димензиите, ниту пак подвозјето, иако од Хонда споменуваат подобра управливост и префинето возење. Палетата на погонски единици е скратена и купувачите можат да бираат помеѓу 1,5 литарски бензинец со 192 коњски сили и 2-литарски агрегат хибридно засилен на 204 коњи. Во кабината владее модерен амбиент во духот на сите најнови иновации на марката. Сите верзии имаат по 10 воздушни перници и Honda Sensing електронски пакет систем за помош на возачот. Производството останува во американската сојузна држава Алабама, а во Европа не треба да ја очекуваме.